Треба да бидеме загрижени исто така и за нашата академска внатрешност. Нели? Состојбата во високото образование е диктирана од односот на државата кон високото образование, од поимањето на целото општество, што значи високо образование, но и од внатре односите во рамките на академската заедница. Впрочем, академската заедница е дел од пошироката заедница. Значи, ние не можеме, ако имаме критички став, да се ослободиме ние од академската заедница целосно од вината. Ако сметаме дека високото образование не е во добра состојба, или не е на добар пат, или требало побрзо и подобро да се развива. Целата зграда, објектот, основната инфраструктура, секако дека е од нашата претходна држава. И таа тогашна инфраструктурна поддршка всушност била импресивна. Тешко ние денеска можеме неа да ја замислиме. Потоа, лабораториите, секако со голем самопрегор на многу квалитетен кадар кој што овдека постои, во изминативе 30 на години лабораториите не се драстично осиромашени, дури во некои аспекти тие се богати со научно-истражувачка, со истражувачка опрема. И сега скоро мора да го пофалиме Министерството, реализира една сериозна количина на проекти за поддршка на научно-истражувачкиот капацитет. Значи, за набавка на опрема. Тоа се случува. Меѓутоа, истражувањето, академската работа е, нели, повеќе компонентен се разбира процес. Тоа не може само со опрема. Тоа мора да има и луѓе, и тоа доволно луѓе. И тие да бидат мотивирани, не да бидат социјално понижени.